Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Почитувани граѓани, почитуван претседател на Република Северна Македонија, почитувани колеги и колешки пратеници, почитуван технички премиер, министри и заменици министри во владата, почитувани медиуми, уважени гости, претставници на дипломатскиот кор, ваши екселенции. Во име на независната пратеничка група од ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, ќе говорам во овој историски момент за кој ние, секој од нас осум, имаме силна лична заслуга. Денес е еден од оние денови што во животот се прераскажуваат, се пренесуваат од колено на колено, со посебен сјај во очите, особена гордост и стануваат значаен дел од историјата. Ратификацијата на Северноатлантскиот договор е нашата можност да го обезбедиме територијалниот интегритет, да ја приближиме сигурноста до нашите граѓани преку реализација на нивниот избор дека треба да бидеме дел од НАТО алијансата. Членството во овој моќен сојуз е конечно на дофат и после нашето гласање станува реалност. Денес е еден од оние денови во кои конечно седиме сите заедно. 27 години подоцна од првата декларација за влез на Република Македонија во НАТО. Оваа иницијатива била поднесена од ВМРО-ДПМНЕ и изгласана со консензус од сите политички партии во тоа време. Во таа насока би сакала да прочитам дел од статутот на нашата партија, член 8, кој во заложбите вбројува градење на пријателства и добрососедство со сите соседни држави, како основа на нов балкански поредок и вклучување на државата во ЕУ и НАТО. На 19 октомври 2018 година, овој парламентарен состав беше исправен пред можноста да ѝ помогне на нашата татковина во чекорот неопходен за продолжување по евроатлантската патека, кон која сме се обврзале да биде нашиот избор за подобро утре. Тој ден, 80 луѓе решија да седат и притиснат за денес Република Северна Македонија да го заокружи во рекордно брз период членството во НАТО. Едни избраа да останат на страна и стојат до ѕид, а осум луѓе понесоа одговорност да опстојат на статутарните определби на својата партија, но и стратешките интереси на нашата држава. Емилија Александрова, Зекир Рамчиловиќ, Сашо Василевски, Љубен Арнаудов, Владанка Авировиќ, Крсто Муковски и Елизабета Канческа Милеска. Бидете горди, бидејќи денес е денот во кој сите сме конечно повторно заедно, обединети и гласаме за Северна Македонија да ни биде побезбедна, посигурна и стабилна. Вашата заслуга ќе ја бележи историјата како државничка, храбра и неопходна за овој свечен чин да го живееме сите. Денес заокружуваме еден сон на многу генерации и како 30-та членка на НАТО им овозможуваме на идните поколенија рамноправно да стојат рамо до рамо со најмоќните светски сили и во нив да имаат свои соборци и свои сојузници. Денес отпочнува ново поглавје во македонската историја. Поглавје кое ги слави успесите и најавува нови победи и потврдува дека имаме капацитет да се обединиме. Колеги пратеници, голема е честа да се говори на еден ваков ден. Среќна сум дека конечно стоиме заедно за Северна Македонија и ќе гласаме за ратификацијата на Северноатлантскиот договор. Знамето на НАТО конечно ќе се вее и пред Македонското собрание. Нека ни е честито на сите. Благодарам. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.